Konačno se rešava problem od voda vo štipskata naselba Prebek. Ovde žitelite vo kontinuitet poslednite 25 godin ima slab pritisok i lošo vodosnabduvanje. Ova važi za celate naselba, a osobeno za ulicata 21. maj. To je jedinstvena vodovodna linija kada što vo urbanizirana naselba je među placevi. Osnovna pričina je стената што се јавува на улицата 21. мај. Па појајќи од тоа и ние, како јавно предпријатие, наједноставно, ем да ги скратиме трошоците наши, ем трошоците на странките, бидејќи инвестицијата во делот на приклучоците учествува странките, одлучивме да идеме по старата линија, со тоа што нема да биде сега на 2 метра, него ќе биде на некаде 70-80 сантима. Ова е надеж за овдешните жители дека проблемите со водоснабдувањето повеќе ќе ги нема. Па секако со новите цевки кои се по цврсти, по сериозно ќе испадне работата. Вие пукат целата населба и шарана од копање. Реконструкцијата на водоводната линија на 21. мај е инвестиција вредна 200.000 денари. После завршувањето на оваа водоводна мрежа, ние ќе преминеме на Скоевска, на Славонска Пожега и на други улици овде во Превек, кои што имаат проблеми со водоводниот систем, бидејќи овде е неквалитетно изведена водоводната линија, има проблеми, е дотраена, значи се надеваме дека граѓаните во иднина нема да имаат такви проблеми. Инаку Пребек е една од најновите населби во Штип и во неа живеат над 3500 жители.